13 години се враќа во Македонија со цел да сними спота за македонска песна. На спотот главниот акцент го заземаат играорците од Кут од Босилово. Елена најави снимање и продукција на македонско тло и за уште три нејзини песни на македонски јазик. Струмичанката Елена Дарвашанова веќе 13 години работи и твори на музички план во Франција, но сега со подршка на својот продуцент решила да се врати во Струмица и почне да пее на македонски. Вели дека активно не се занимава со музика, но е 100% посветена на истата. Ја сака музиката и се надева дека ќе остави силен впечаток кај македонската публика. Песната се вика Длабока Болка. Длабока Болка е една песна која зборува за една како да кажам камбек, значи и желба за да се вратам пак јас во Македонија. Нели зборува за некоја љубов детска, значи кога си разделен од фамилија, кога си странство, секаш таа носталгија и знаеш тоа чувство е пренесено во песната. Е, сега, тоа се веќе 13 години не бев пеела на македонски јазик и Рај Стижани, мојот продуцент од Франција и Марокко, значи познат македонски пејач. Кога ме слуша како пеам на македонски, а јас сакам да пеам на англиски и на француски, вика не, вика ти ќе пееш вика на македонски јазик. Ти си вика македонка. И кога го пееш вика тоа толку вика емоција даваш што кога пееш на англиски и на француски тоа вика го нема. Суме за незиниот продуцент, известниот Райс Тијани, кој допатувал до овде само со една цел, Елена да добие спот во кој акцент ке стават играорци, кои само ќе на дополнат сликата за изворетниот вокал. Donc, franchement, Елена... Кога прв пат те запознахме, му пеев од секо нешто, сол, рок, француски, англиски, и кога почнеме ли да пеем на македонски, кога ли ка тоа, кога да правим еден микс, француско, поп-рок, модерно нешто со македонска фолклорна изворна мелодија и елементи. И вика, значи тоа ти треба да пееш за твојата земја и он, значи на вистина Македонија многу му се допаѓа и сигурно ќе дојде пак во Македонија и понатаму ќе се соработува. Ќе гледаме нешто со македонски да играорци да организираме нешто и во Франција, ќе видиме како ќе идете работите и ќе бидете известени. На спотот, главниот акцент го зазема играорците од културно-уметничкото друштво од Босилово. Елена најави снимање и продукција на македонско тло и за уште три нејзини песни на македонски јазик.